Почитуван колега пратеник, мислам дека баба Перса од Ѓорче Петров повеќе го цени Economist Intelligence Unit, отколку вие што се обидувате да го потцените. Македонија, за жал, е во друштво со Ботсвана, со Алжир, со Босна и со Сенегал на Economist Intelligence Unit, а сака да ја добие поддршката од Данска, од Словенија, од Италија, од Франција и од Холандија. Падот е голем. И падот е заради тоа што тој хибриден режим има свое име и презиме. Имињата се Зоран Заев, Курто Дудуш и Боро Малборо. Тоа е хибридниот режим. Без Вице Заев нема тендер во оваа држава. Тоа е хибриден режим. И второ, ако веќе Економист ви е мал репер, прочитајте ја листата на Transparency International. Македонија има пад и на оваа листа, која што не е направена ни во Скопје, ни во Струмица, ни во Белград, и е во друштво со Малави, со Украина, со Сенегал и со Фиџи. Благодарам многу. Благодарам. Јагода Шахпаска, реплика.